Јубилејното 15-то издание на Струмичкиот интернационален филмски фестивал Астерфест, што се одржа онлайн од 28 до 31 август под мотото Движења патеки, символично заврши со прикажувањето на 15-минутниот филм Циркуски движења на Лукас Бергер и Марио Гаджо де Карваљо. Стручното меѓународно жури на овогодинешниот Астерфест, во кое заседаваа Маријан Цуцуи од Букурешт, Елени Чандриноу од Брисел и Горан Радовановиќ од Белград, ја донесе својата едногласна одлука. Златна потковица за најдобар краток игран филм доби Мари на Панајотис Краварис. Најдобриот краток игран филм е Мари од Панајотис Краварис. Жирето одлучи да му ја додели наградата Златна потковица на грчкиот режисер, затоа што и нема гепса со приказната за прерасудите и љубовта, на прв поглед едноставна и веродостојна, но која што содржи извесен шарм и прилично изневадувачки крај. Специјалната награда Ацо Алексов му припадна на филмот Телефонско дежурство на рускиот режисер Ленар Камалов за прикажување на изневадувачки емотивна слика за модерната војна. Специјалната награда Ѓорѓи Абаџиев му припадна на филмот Еден од другите на хрватската режисерка Петра Злонога за имагинативниот експериментален анимиран филм. Сребрена потковица за најдобар краток анимиран филм доби Потеклото на човекот на Пјотр Сапегин. Според жирито, ова е прекрасно направен филм за меморијата и идентитетот, преку навидум едноставна, но сепак длабока приказна. Бронзена потковица за најдобар краток документарен филм доби Зомбија на Балоџи Чијани. Фестивалот Астерфест, кој од своето основање во 2005 година досега е посветен на кусометражната филмска форма, оваа година поради пандемијата првпат целосно се одржа онлайн.